Синдикатот на УПОС денеска информира дека за нив е неприфатлива и противзаконска одлуката на Судскиот буџетски совет да се изготви нова пресметка на плата, со која на сите вработени кои штрајкуваат ќе им се исплати плата во висина од 60 проценти. Известувањето на Судскиот буџетски совет доставено до сите судови на Република Македонија, со кое им се налага на претседателите на судовите до благајната, односно сметководството, со наредба да изготват нова пресметка на плата и на сите вработени кои штрајкуваат да им исплатат плата во висина од 60 проценти, за синдикатот на УПОС е неприфатливо и сметаме дека тоа е противзаконско, противуставно и доколку биде извршено, претседателите на судовите ќе се соочат со кривична одговорност. Стои во соопштението. Синдикатот на УПОС и Здружението за судска администрација, како што информираат, во текот на денот испратиле допис до сите претседатели на судовите, во кој им се укажува дека доколку издадат писмени наредби за задршка на 40 проценти од платата, а не поединечни решенија за штрајкувачите, ќе извршат кривично дело, а за тоа ќе биде известена и Државната комисија за спречување на корупција.